Значително намалување на нови позитивни случаи од 14,6% во однос на минатата недела, ама и од значително помал број тестови исто така. Во извештајот на Институтот за јавно здравје за периодот од 7 до 13 декември пишува дека се направени дури 9,2% помалку тестови од минатата недела, а регистрирани се 5518 нови позитивни случаи вкупно. Најмногу позитивни тестови се направени кај лицата над 60 години, а значителен е бројот и на оние од возрастната група од 30 до 39 години. Највисока кумулативна инциденца на 100.000 жители се регистрира во Штип, Скопје, Свети Николе Кавадарци, Прилеп и Велес. Инциденца под 2.000 заболени на 100.000 жители се регистрира во Дојран, Богданци, Македонски Брод, Радовиш и Крушево. 174 смртни случаи од 7 до 13 декември значат намалување од 5,4% во однос на минатата недела, а починати има од 29 градови. Во меѓувреме болниците и понатаму се под голем притисок, вели министерот за здравство. Од хоспитализираните, вкупно 1391 пациент, според извештајот на Институтот за јавно здравје, 591 или 42,49% се пациенти на кислородна поддршка, а 25 приклучени инвазивно или неинвазивно на респиратор. Бројот на слободни кревети изминатата недела е константен. 150 кревети се слободни на територија на целата држава. Може да се случи некој да биде вратен од една болница, но испратен во друга. И во еден момент може да исполнет болницата 8 септември, инфективната клиника, меѓутоа во секој еден момент има слободни болнички кревети на друго место во градот Скопје и таа комуникација за препраќање на пациентите се прави со секојдневна и континуирана во денот координација помеѓу директорите на сите јавно здравствени установи, што значи дека доколку нема место во една од овие институции, веднаш се препраќа во друга. Службата за итна медицинска помош е во тој систем на координација и тие точно знаат каде доколку на некое место нема на слободен болнички кревет во Скопје, се препраќа во друга институција. Во оваа недела заразени се 27 бремени жени, со што вкупно досега 355 трудници биле позитивни на корона. 4 бремени жени поради посериозна форма на ковид се примени во болница во последните 7 дена. Во периодот на извештајот се разболеле 247 здравствени работници и од почетокот на пандемијата 2744 медицински лица се разболеле од корона.